Веќе неколку дена трае струмичката ликовна колонија, која воедно оваа година го прославува и своето 60-то јубилејно издание. Годинава учествуваат околу дваесетина учесници од Турција, Бугарија, Србија, Црна Гора, Украина, Романија, како и Македонија. Учесниците веќе петти ден создаваат нови дела и велат дека се презадоволни од нивното меѓусебно дружење. Најпрво би сакала да изразам огромно задоволство. Мене ми е чест што сум дел од овогодишната јубилејна колонија, Струмичка колонија. Не сум за прв пат на оваа колонија. Бев дел од Струмичката колонија, чинам, 2011 година. Имав исто така изложба тука во вашиот центар за култура. Не би должила многу, би сакала само да се заблагодарам на вашиот град, на организаторот за беспрекорната организација, за ова прекрасно дружење и се надевам дека во иднина ќе соработуваме повторно. Се претставувам со она што сум јас, еден циклус кој го работам малку подолго време. Впрочем, станува збор за огледала сопствени. Не би сакала повеќе да откривам, затоа што, нели, нам, уметниците, ни е малку тешко да се изразуваме во друг медиум, кога веќе тоа го правиме со бои. I came here the third time. I like very much colony and Strumica colony and Strumica. Јас сум овде за прв пат. Ми се допаѓа организацијата на Струмичката колонија и луѓето тука. Многу сум среќна што сум овде. Моментално сликам и се надевам дека ќе излезе добро. Сакам да кажам дека секој ја гледа жената само од надвор. Јас сум исто така жена и сакам да ја покажам нашата внатрешност и дека ние сме многу повеќе од само жена. In our inside. Ликовните уметници Нина Русева од Бугарија и Алекса Пливнички од Србија се за прв пат на Струмичката колонија. Велат дека се воодушевени и од градот, но и од целата организација. За първи път имам щастието да присъствам тук в колонията на Струмица по случай 60-годишнина. Јас сум Нина Русев и сум од Бугарија. За прв пат ја имам среќата да присуствувам на Струмичката колонија на 60-тото јубилејно издание. Благодарна сум на организаторите кои ме поканија. Навистина сум многу воодушевена и од градот и од луѓето. Моментално тоа што го работам се слики од Струмица, од ноќна Струмица. Едната слика е стар покрив од куќа во Струмица и уште еден пејсаж од главната улица, исто од куќа која што многу ми се допадна. Са едни гледки от Струмица. Това е нощна Струмица. Това са, нали, другите две картини. Това... Prvi put sam na ovoj koloniji u Strumici i stvarno mi je čast velika što Прв пат сум на колонијата во Струмица и навистина ми е чест што сум на ова меѓународна ликовна колонија, на ова 60-то јубилејно издание. Струмица е прекрасен град, а од луѓето, атмосферата и гостопримството сум презадоволен. Навистина не очекував дека ќе биде толку убаво и ќе се вратам повторно доколку бидам поканет. Моментално работам две слики во колонијата и двете се пејсажи. Претежно темите исклучиво се баш за овој период, за пејсаж. U toj tematici i vezan isključivo za sad u ovom periodu za pejzaž. Низ Струмичката ликовна колонија поминале околу 1600 ликовни творци од сите светски меридијани, кои оставиле бесцената уметничка оставнина од околу 2800 дела. Импозантна бројка која представува огромно богатство не само за Струмица, туку и за целата наша татковина.